Сме да ангажираме поголем број на луѓе кои што се вклучија во оваа екоакција на некој начин, благодарност до организаторите, каде што не само дојдам, туку денеска беа вклучени над 50 општини. Ова се одржуваше во 50 општини со цела држава, потикната е од самите организатори на Генералка Викенд. Што се однесува до кај нас, во нашата општина беа вклучени од најмалите па се до највозрасните, како што е основното училиште Кочо Рацин, Сдружението на жени Дојрана, пензионерите кои што беа вклучени и кои што многу помагаат и во секоја акција се вклучени. Најмногу што ме радува е тоа што сите институции, исто така морам да ги напоменам, но она што ме радува е дека оваа акција имаше едукативен карактер, односно беа вклучени најмалите, каде што ние возрасните треба да им даваме пример како треба да се грижиме за животната средина и како треба да се грижиме за сето тоа да изгледа поубаво и да имаме подобар живот за живење. Имате ли отприлика информација колку отпад се собра? Па имаше над 100 килограми отпад се собра. Акцијата траеше некои 2,5-3 часа, колку што дозволува и временските услови, меѓутоа успеавме да докажеме дека кога сме заедно и кога се трудиме да имаме поубаво место за живење, можеме и тоа го реализираме.